Годинава што изминува раководството на подрачното основно училиште Братство Миѓеника и спортскиот центар во Тетово ја оценува како мош неуспешна. Во него учениците се стекнуваат со знаења и вештини, а за нивниот престој на училиште да биде попријатен, во соработка со родителите постојано се трудат да го разубават објектот. Уреден е училишниот хол, а од годинава децата од морите можат да ги поминуваат и во дворот на ново поставените клупи. За основното училиште Братство Миѓеније, ова учебна година можам да оценам дека беше многу плодна, со многу успеси и многу проекти. Првично ќе се навретам на огромната соработка со родителите. Нивната поддршка многу ни значеше за уредување на целокупниот простор, почнувајќи од училишниот двор. Направено едно мало паркче, се обидовме училишниот хол да го уредиме, така да на учениците им представува едно пријатно место за престој учење, да им представува еден нивни втор дом. Можам да кажам дека нашето училиште за многу кратко време доби еден нов лик и позитивна и убава атмосфера за учење и работа на учениците, нели и вработените. Во 2017 година наставниците заедно со нивните ученици учествувале во голем број проекти од кои имале големи придобивки. Ботаничка градина во училишниот двор, мобилна библиотека за позајмување книги, проектни интегрирани активности од мешан етнички состав со 9 одделение, нова училница во рамки на Нансен проектот, е само дел од сработеното. Вклучени сме во работа со коалиција Сега и јакнење на меѓуетничка соработка со општините, во кој што наши ученици и тимот наставници активно работаат и придобивките ги има целото училиште. Исто така, нашето училиште во моментот ќе аплицира на новиот проект од страна на Министерството за образование и јакнење на меѓуетничка интеграција на младите во образованието, кој што донираат грандови, мали, средни и големи грандови за училиштата. Меѓутоа, посебен исто така акцент би сакала да ставам и на соработката со ЦЕТ од ТРЦ, од кој што група на ученици престојуваат и во Швајцарија на размена, на интеркултурна размена, а и изработени се ботаничките градини во училишниот двор, кој што од нивното поставување, па се до денес, учениците се грижат и го учат патот на одледување на нели еколошки органски растенија. Проекти кои што ни се во тек е вклученоста на нашето училиште, односно добивањето на грантот од Националната агенција за образовни програми и мобилност, Erasmus Plus, на кој што нашето училиште минатата година аплицираше на К1 акцијата и го доби грант од 7000 евра со проект под наслов «Наставник на 21. век», со кој што група на наставници, односно одбран тим на наставници, ќе одат во странство на обука за современи методи и техники за работа и учење, и знењето од земјите во странство на кои што сме аплицирани и избрани, ќе ги пренесеме тука на нашите наставници и пошироко. Во соработка со МОВ поставена е во пред нашето училиште поставена една мобилна библиотека, која што учениците доброволно донираа собствени нели книги и функционира на тој начин што учениците самостојно ги разменуваат и ги читаат книгите, односно одат од дете на дете. Учеството на надпревари на учениците и нивниот успех е секако важен дел од образовниот процес. Основното училиште Братство Миѓени може да се пофали со голем број награди и учества на различни манифестации. Нашите наставници мошне активно и мошне голем труд вложуваат за во едукацијата на децата и вклученоста на децата во сите надпревари кои што се организираат во рамките на регионалните и општинските надпревари. Па можам да кажам дека се освоени многу први места, многу втори места по сите предмети, за што сме многу горди и нашите вработени и ученици и постојано ќе продолжат да го негуваат тој тренд на учество и промовирање на знаењето на нашите ученици и надвор од училиштето.
Во подрачното основно училиште Братство Меѓеника и спортскиот центар во Тетово настава посетуваат 686 ученика во две смени.